Последна сабота од оваа година. Би сакал малко да размислиме што зборува луѓето светот по социјални мрежи на крајот од минатата 20-та година, се сеќавате? Сеќавате што зборува? Демек, 20-та корона година, никаква, да си оди што поскоро, да ја снема, преку глава од неа, и што сака, што со тоа, што сака да кажат, дека следната, 21-ва година, да биде пак нормална година, без сето тоа. Но дали ние очекувавме по нивни памет дека така ќе биде? Се разбира, не. Ѓаволите го започна овој проект, ова биолошка војна против човештвото. И ние оваа година се наоѓавме, целата ова измината година беше една година на поголема криза од претходната. Така или не е така? 21-та беше година на поголема криза од претходната. Според тоа, што не очекува 22-та година? Не знаеме. Но дали сме подготвени следната година да имаме поголема криза од оваа што измена или од овие две години? Да, точно е. Се сеќавам американците толку разгалени, само што скокна цената од 1,80, тоа за галон, пазите, не за литар, 1,80 долари на 3,5 долари, за нив тоа беше голема криза, страшно нешто. Полошо не виделе од тоа. Тешко на тие што се разгалени, што не се свикнати и подготвени на кризи, на страдања, на болки, на неволји. Но ништо од сето тоа не е споредливо со страдањата, маките, болките и жртвата на единородниот Божји син. Ништо од сето тоа, и што допрва доаѓа, и што поминало, не се споредува со неговата жртва. Би сакал да започнеме вечер, бидејќи света вечер. Би сакал да започнеме денес со еден многу битен стих, кој што јас често го кажувам за света вечер, посебно во молитвите за посветување на виното. Откровение 12-та глава, во која што глава се опишува една војна. Откровение 12-та глава. Се сеќавате во текот на и неодамна оваа есен. Споменав, споделив една информација пред месец дена беше, дека самите демони, паднатите ангели, се свесни, и тоа го кажувале тоа, преку некои обседнати лица, дека имаат малку време. И затоа се брзаат. И нивните слуги во овој свет од крв и месо, така наречената светска елита, овие денови имаме информации дека ги фатила паника, тешка паника, бидејќи работите не се одвиваат според планот. Наводно, за овој предстојниот јануари, другарот Клаус Шваб го откажал Светскиот економски форум во Давос, значи оваа зима нема да се одржи. Изговорот е глупав заради корона. Меѓутоа, вистинската причина е нешто друго.
Јас сега нема да зборувам за тоа, но само споменувам како и ѓаволите на овој свет се во паника. И паднатите ангели и нивните слуги се во паника. Господ им ги мати плановите. И оваа слобода што ја уживавме во текот на годинава и што пропадна најавуваните мерки барем во нашата земја од оваа влада. Затоа што се спротиставивме со најмокното оружје кое што го читавме од Захарија. Не со сила, не со крепост, туку со што, вели Господ, со духот мој. Во оваа војна не се бориме против тело и крв. Значи, нашата војна не е со полицијата, со војските на овој свет. Не треба да се фаќаме за метално оружје и така натаму. Оваа војна е духовна војна. Може би уцената ќе биде поголема следната година. Да не даде Бог, се молиме да... Јас прв би сакал да настапи нормализација, како пред короната. Да не даде Бог, но дали сме спремни за војна? Значи, светот нема да испрати војски и полиции за да со сила било да не вакцинира, било што. Но ке не уценува, ке изгубиш работа, или сега во Грција 100 евра казна секој месец за невакцинираниве, почнувајќи од следниот месец. Платата, паричките, лебот и сето тоа не подсетува на жигот на зверот, бидејќи жигот на зверот исто така ќе биде последниот голем удар врз Божиот народ, но не со физичко оружје, туку пак со економска уцена. Дали сме спремни за тоа? Дали сме спремни за тоа? Тоа е прашањето што се поставува пред нас. Да прочитаме Откровение 12 глава. Да се подсетиме дека војната помеѓу Христа и Сатаната избила уште на небото. Седмиот стих вели и настана војна. Каде? На небото настана војна, замислете. Не во Косово, Србија, Македонија, Иран, Ирак, Афганистан и каде уште не. Туку на небото, првата војна избила на небото, замислете. И што ни вели понатаму текстот? Михаил и неговите ангели војуваа против змевот, а змевот и неговите ангели војуваа против нив. Може да се замислиме како тоа изгледало? Не можеме. Осмиот стих вели, но беа поразени и за нив веќе не се најде место на небото. Зошто е небото денес чисто, мирно, блажено, срекно место за сите кои се наоѓаат таму, бидејќи деветиот стих вели и беше исфрлен големиот змев, кој бил па овој, за кој што главата зборува уште од почеток, и беше исфрлен големиот змев, старата змија. Кој е таа? Старата змија, наречена ѓавол и сатана, која ја мами целата вселена, беше соборен на земјата и заедно со него и ангелите негови беа исфрлени. Зошто беа соборени на земјата? Зошто беа исфрлени од небото? Бидејќи таму доживеа пораз, во таа војна што избила на небото, Сатаната и неговите ангели доживеаја пораз. И како поразени беа исфрлени, беа избркани од тоа место. Понатаму текстот ни вели,
и чув висок глас на небото како зборува. Сега настана спасението и силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот Христос. Зошто? Бидејќи е симнат клеветникот на браќата наши, кој ги клеветеше пред нашиот Бог дење и ноќе. Што ни кажува овој текст? До крстот Голготски, сатаната се уште имал пристап во небесните дворови и неговите демони. До крстот тој и понатаму можел да го врши своето дело, делото на клевета, делото на оцрнување на Божиот народ, на секој верник. Кога некој ќе сгрешал, дури големите цареви Давид и Соломон, кога ќе паднеа во отпад, што правеа сатаната и неговите демони? Веднаш горе, пред вратите на Новиот Ерусалим, секој ангел што излегува, или самиот Христос, оддалеку ако го видат, веднаш исмејување, критики, бес заради гревовите на неговите помазаници, на неговиот народ. Истото го прави и за нас денес, истото го правел за многу христијани низ минатото и ќе го прави, најмногу ќе го прави за последниот остаток, за кого читаме во големата борба, дека последниот остаток, оне кој што ќе живее е запечатен, без посредник во небесното светилиште, запечатен, кој што повеќе нема да греши, тоа е верата и науката на изворниот адвентизам, не на сегашнава, отпадната и еретична нова теологија која што тоа го порекнува. Бог ќе има свој остаток на оваа земја кој што ќе биде запечатен со неговиот печак, ќе проложи да живее, значи не да умре, ќе живее во ова исто тело, без повеќе да греши. Колку долго ќе трае тоа до самото Христово доаѓање, не знаеме. Нема повеќе да греши, но сепак тој народ ќе поминува низ многу длабока и тешка агонија, наречена како во Светото Писмо? Јаковови маки. Тешка агонија. И во што се состои таа агонија? Што ќе биде нив? Што ќе биде проблемот? Замислете, тие ќе бидат запечатени. Тие знаат дека сите овие зла што се случуваат, што тогаш ќе се случуваат, многу пострашни и поголеми од било што денес, до денес. Тие знаат дека тоа нема нив да ги допре. Десетици илјади ќе паѓаат покрај нив. До нив, според зборовите на псалмистот, тоа зло нема да се допре. Тие се запечатени. Сепак ќе минуваат низ длабока и тешка мака на својата душа. Длабока и тешка агонија. Која ќе биде таа агонија? Дали им се простени сите гревови? Дали постои некој грев од нивниот минат живот, кој што не го исповедале, кој што за кого не се покајале? Замислете, што ќе ги мачи? Ништо друго нема да ги мачи. Нема да ги мачи ништо друго од она што нас денес може би не мачи. Дури ниту некаква болест или друга мака во овој свет. Или некоја психичка мака. Ке ги мачи само тоа прашање. Дали постои и најситниот грев тогаш ке им изгледа како нешто најстрашно. Најситниот грев
кога би можеле да се сетат на најситниот греф од нивниот живот, тоа за нив ќе биде крај, ќе бидат скршени, пропаднати, така ќе се чувствуваат. Но продолжува Елена Вајт во големата борба и вели, но не можат да се сетат ниту на еден. Замислете, се сеќаваме ние денес на нашите гревови? Дори минати, простени, покајани, сепак се сеќаваме, не ли? На еден куп гревови наши од минатото, може да се сетиме се уште. Ја дори се сеќавам, бидејќи Господ ми даде добра меморија, се сеќавам на некои толку ситници, небитни, од детството дори, многу дамнешни, кои што би сакал да ги заборавам, би сакал да не се сеќавам на тоа. Но запечатениот остаток во тоа време нема да може да се сети на ниту еден грев од своето минато. Дали знаете зошто? Нема да... Сега се сеќаваме на еден куп наши гревови. Зошто тие нема да може да се сетат на ниту еден? Затоа што продолжува Елена Вајт и вели, сите нивни гревови од пред тоа биле изнесени пред судот, небесниот суд, кој што постои додека постои милост, или ке трае додека трае милост. Сите тие биле опростени и, затоа постои тој суд, биле избришани. Тоа е исто така науката на изворниот адвентизам. Дека очистувањето на небесното светилиште горе значи бришење на гревовите од секоја меморија. Значи, ако твојот грев е покаен и опростен, ќе биде избришан од сечија меморија. Тоа значи бришење од книгите. И ниту ти самата, ниту ти самиот нема да се сеќаваш на твоите гревови тогаш кога ќе бидат избришани. Дали сега се избришани? Не, пошо знаеме. Се сеќавам на еден куп мои минати гревови, дури покајани и простени. Јас сепак се сеќавам. Се уште се запишани. Тогаш кога ќе бидат избришани, времето на милоста веќе завршило. Тие се запечатени, светот жигосан, сите што се уште живи во тело. Нема да може да се сетат на ниту еден греф. Дали би сакале, дали уште денес би сакале да имате таков ум, поточно таков мозок, бидејќи сите наши искуства се запишени во кората на големиот мозок, дори многу работи што не се сеќаваме. Све може со електроди, со специјални начини на возбудување, све може да се поврати. Сиот наш проживеан живот е запишан, снимен. Секој наш збор, мисла, искуство, дури велат мирисот, некој мирис што сме го почувствувале во некои моменти. Сето тоа е регистрирано и запишано. Во сето тоа, сето што било срамно, грешно, да биде избришано. И да не може, дори да сакате, не може да се сетите. Да биде избришано, значи како да никогаш не сте сгрешиле. Ако живее човек што не може да се сети на некој свој грев, на ниту еден, не ни на најмала ситница, како Христос, значи, таков живот, значи тоа како никогаш да не сгрешил. Господ така простува и Господ сака така да не очисти. И така и ќе биде, како никогаш да не сме сгрешиле. Ќе бараме да се сетиме на некој грев и нема да можеме. Тие ќе бидат избришани. И најважниот 11 стих
od ovaj kratog izvadok, Otkrovenije 12. glava. Тие кои, бракета наши, што ѓаволот ги клеветеше дење и ноќе пред нашиот Бог, тие го победија со што? Со крвта на јагнето и со словото на своето сведоштво. И не се грижеа за животот свој дури до самата смрт. Дали тука го гледаме, дали ја гледаме тајната на успехот и победата на остатокот во последно време? Дали сакаме денес да се облечеме во ова оружје и во новата година, која што не сакаме, се молиме да не биде, но очекуваме да биде полоша и од ова, како што ова беше полоша од минатата? Дали и ние ќе го имаме на располагање ова оружје, крвта на јагнето, словото на сведоштвото, значи сите Божји ветувања и сите милости и сите искуства што сме ги имале со Бога од минатото, како што и велел на Вајд, од ништо нема што да се плашиме во иднина. Значи, се до последното седмо зло од Откровението, се до последната чаша на Божиот гнев, сите стравоти што допрва ќе следат на овој свет и на оваа планета заради гревовите на луѓето, заради неговите гревови и беззаконие. Ние од ништо од сето тоа нема што да се плашиме, камо ли овие денешни проблеми и искушенија. Само од едно, кое беше тоа едно? Само од едно треба да се плашиме. Ако заборавиме како Бог не водел во минатото. Тоа е словото на нивното сведоштво. И Божите ветувања од Божито слово, и искуствата, минатите искуства со Бога. Тие го победија со крвта на јагнето, тоа е најсилното оружје, и со словото на своето сведоштво, и ова е многу важно, и не се грижеа за животот свој дури до самата смрт. Значи, дали сме ние за ова спремни? Прими го жигот на зверот, ако одбиеш смрт, значи не плата, не работа изгубена, не леп и вода, струја нема да имаш. Смрт, дали сме спремни да го жртвуваме телото заради Христа, за да ја спасиме душата? Победниците во последното време се еве како опишани. Го победија ѓаволот со крвта на јагнече, најмокната сила на овој свет на чело со ѓаволиве на новиот светски поредок. Го победија со крвта на јагнето, со словото на своето сведоштво, и кога го имаат тоа, не се грижеа за својот живот дури до самата смрт. Подготвени и на мачеништво, подготвени и за смрт, знаејки дека за верникот смртта не постои, таа е укината. И дека дури и телото, ако го жртвуваме, Господ ќе ни даде ново, ќе не воскресне, како и Мојсей, како и воскреснатото мноштво, уште на денот на неговото воскресение. И како мнозина, мнозина праведници, кои што Господ ќе ги воскресне на денот на своето второ доаѓање. Нека му е фала и слава вечно. Амин.